Македонското младинско друштво Никола Карев од Мелбурн организира голема австралиска турнеја со звездите од македонската естрада. Спасен Силјановски. Ке ти дојда на вечер, јас во Зладова. Мајка сина прашува, каде сине понојке. И Дарко Стојановски. Солнце од куд леш, сонаске живе. Придружувани од Христијан Матлиовски, Васко Стојановски и маестро Мишел Трајковски. Волонгонг, петок, 17 февруари, Сан Ланч, почеток 7.30 пм, влез 45 долари. За карти Стребре 0416-294-799, Диана 0401-635-357, ПЦ 0419-120-319, Сиднеј 18 и 25 февруари, Спортски клуб Илинден Рокдел, почеток 7 пм, влез 45 долари. За карти Борче 0416-477-277, Кингс Корт Дели 95-67-16-27, Бурек Брадерс 85-42-13-09, Пандора Заза Бутик 0404-886-486 и 89-64-18-48. Ливерпул Суприм Бейкери 97-34-85-00. Велибор Ликер Стакс 02-87-10-73-33. Квинбијан, петок, 24 февруари 2023 година. Македонска црковна сала, почеток 7.30 пм, влез 45 долари. За карти ИЛО 0419-543-734, ДУШКО 0423-521-775, СУЗАНА 0421-944-901, ДЖЕЛОНГ Во чест на денот на жената, сабота 4 март, Македонска црковна сала, почеток 7.30 пм, влез 45 долари. За карти Бранко 0402-052-460, Митко 0407-565-022, Зоран 0414-722-004. Мелбурн, недела 5 март, Емералд Ресепшн. Во чест на денот на жената, почеток 1 час од пием. Влез 105 долари возрастни, 50 долари деца. Со ручек и алкохолен и безалкохолен пијалок. Сабота 11 март, Ферраро Ресепшн, почеток 7.30, влез 100 долари возрастни, 50 долари деца. Со ручек и алкохолен и безалкохолен пијалок. И палаче, и пе. За карти Младен 0432-900-505, Джули 0430-370-939, Джина 0414-535-729, Emerald Reception 9466-4603, Ferraro Reception 9357-2200. Пер, сабота 18 март, Македонски клуб Илинден. Почеток 7.30 пм, влез 45 долари. И палаче, и пе.
за карти Митко 0413-697-574, Зорица 0401-737-352, Тина 0432-616-924. Не дозволувајте да ви раскажуваат, бидете и вие дел од оваа голема австралиска турнеја.